I understand there are some issues related to the timing of the Bundestag decision, so Знам дека има одредени проблеми поврзани со времето за носење одлука на Бундестагот. Не знам дали фокусот ќе биде да се донесе одлука во јуни или потенцијално во јули, зависно од внатрешните процедури на Бундестагот. Сепак, САД се надеваат и го поддржуваат Европскиот совет да ги отвори пристапните преговори. Палмер вели дека имплементацијата на договорот од Преспа, кој според него е најголемото дипломатско остварување за Западен Балкан по Дејтон, ќе зависи директно од зачленувањето во Европската Унија. We believe that the government of North Macedonia Веруваме дека владата на Северна Македонија е посветена да го продолжи напредокот во исполнување на реформите. Убедени сме дека Скопје ќе ги продолжи овие напори кога и ако Европскиот совет се согласи да ги почне преговорите, бидејќи пристапниот процес ќе обезбеди можност за натамошни реформи. И покрај значајниот прогрес, Палмер вели дека државата има уште многу работа во спроведување на реформите. The core issue, not just in North Macedonia, but across the region, is rule of law. Главен предизвик не само во Северна Македонија, туку и во целиот регион е владеењето на правото. Владеење на правото е мајка на сите реформи, во контекст на европската интеграција, создавање клима за мир, просперитет и стабилност. Според него, членството во НАТО нема целосно да го намали руското влијание во регионот, но ќе ја зацврсти отпорноста на државите кон руската агресија. The Russians have demonstrated a commitment over a long period of time. Мислам дека веќе долг период Русите покажуваат посветеност во агресивната кампања со дезинформации низ регионот. Сѐ уште има многу агресивни напори и во Црна Гора, која е НАТО членка. Палмер очекува Сенатот на САД да го ратификува пристапниот протокол за влез во НАТО во најбрзо можно време. I would encourage people to, you know, step back and have a big picture perspective on this. Ги охрабрувам луѓето да ја земат предвид големата слика, а тоа е дека процесот за НАТО се движи напред. И тоа многу побрзо од очекуваното. Доколку ЕУ не донесе датум за преговори во јуни, тоа ќе се случи во јули или октомври. САД, рече тој, цврсто остануваат посветени на процесот на интеграција на Северна Македонија во Европската Унија.